Ема зошто ја сакаш природа? Затоа што може... Затоа што прво има чист воздух на место во градовите како што има загаден. Не е гласно, туку е тивко и може да се дојде во секое време на место да се закажува, например, некој термин. Што губат тие што не одат во природа? Губат затоа што не го користат времето кој што го имаат во природата, не уживаат во неја. Што научи ти на оваа прошетка, да речем? Многу и да има за одење, пак се ужива во природата. Например, ете, ние имавме голем хајк, ама пак убаво беше дур се оди. Не си како залежан дома. Што ти значи на тебе водата? Многу работи, а мене ми значи како живот, мене ми значи затоа што прво пиеме водата, се користи исто така и за многу други работи, за јадење.